Гледайте телевизия Лажани. Следи ме телевизия Ел. Здрава. Ако я се гледам само. Да, добри с небе. Следи ме телевизия Ел. Почитувани гледачи, ние што туку се уверивме дека госпоѓата ја следи нашата телевизиска програма, телевизија Ел. Да, паричката падна кај мене, еве првата награда, билки ова година четврти. Дали ја следите нашата телевизиска програма, телевизија Ел? Да. А дали баш во моменто сега ни е пуштен? Препорачувам и на сите млади да ја следат затоа што има многу добра музика. Да, това е секако. Премногу убаво добивме награда. Много гледам телевизија, пејачки гледам многу. Јас само во женски се пувам така. А значи најмногу ви се допаѓаат пејачките. Да, но... До сега ве наградувавме од вашите домови, а сега од вечерва ние започнавме директно од студио. А потоа од тие што ќе се јават потенцијалните гледачи, еден од нив кој избираме и ме доделуваме наградата. А токму така, госпоѓа Снежана беше избраник за вечерашната добивка на оваа награда. Еве вашата награда, повелете. Ала. Со здравје да си ја користите. Ви благодарам. Наградата ше е добивни. Дали често следите нашата телевизиска програма? Често следиме вака. Што ви се бендисува најмногу? Се музички, има песници, тоа си слушаме тоа. Значи преферирате музика пред се? Да. Ова е нашето шесто вечерашно издание и мило ми е што вие сте добитник на нашата награда. Фала многу. Но наградава ви ја доделуваме во соработка со нашите спонзори PC for All компјутери кои што се лоцирани во бизнис центарот. Дали сте слушнале за нив? За нашите спонзори? Не имам слушнато тоа. Епа, еве ви од сега прилика, па да ги посетите. Нудат компјутери, видеонадзор и целосна монтажа. PC for All. Продажба и бесплатна монтажа на аларми и видеонадзор. PC for All. 048-613-113-075-442-920. Почитувани гледачи, тоа беше се од нашето вечерашно издание. Пред малку ние доделивме наградата на госпоѓата, која што беше една од потенцијалните претходно добитници кои што следе нашата програма и кои што се јави на нашиот телефонски број. Па следете ни понатаму, следуваат уште многу изненадувања и награди. Се гледаме следната сапота. Имајте пријатна вечер и се најубаво! PC for All. Продажба и бесплатна монтажа на аларми и видеонадзор. PC for All. 048-613-113-075-442-920.